Откупниот центар на Агрокор во Струмица веќе не е само ветување, туку е и реалност. Од ова што денес можеме да го видиме, очигледно е дека е во напредна фаза изградбата на откупно-дистрибутивниот центар. Имавме можност да слушнеме од изведувачите дека се работи интензивно и дека некаде летово, пред летово уште, до крајот на јуни или почетокот на јули ќе биде целосно изграден просторот што е затворен, каде што се работи за површина од вкупно 7000 метри квадратни, значи во кои што ќе се сместат ладилниците, коморите и се она што е потребно за да се врши откупот и складирањето и пакувањето на зеленчукот и другите производи од Струмичко. Целокупната површина на објектот е отприлика 30.000 метри квадратни, што значи се работи за еден голем простор, современ простор во кој што ќе може на еден модерен начин да се врши откупот и дистрибуцијата на производите, а потоа и пласманот, што верувам дека ќе овозможи за струмичките земјоделци подобри денови, подобра иднина, бидејќи имаат посигурен пласман со подобри цени и еден стабилен партнер со кој што ќе може во иднина да работат на подолг рок во однос на планирање на сопственото производство и добивање на добри цени. Очигледно е дека кога се работи со сериозни компании може да се постигнат резултати. Владата во тој дел го одработи она што беше потребно како поддршка на проектот, значи со обезбедување на инфраструктура, земјиште и друго што беше потребно од наша страна. И во тој дел сметам дека реализацијата на оваа инвестиција покажува дека ние обстојуваме на сопствените ветувања и дека ќе настојуваме и натака да им помагаме на земјоделците со изградба на вакви откупно-дистрибутивни центри, но и помош во производството и семенскиот материјал, се она што е потребно, значи за да се постигне поквалитетно производство и подобри цени. Благодарам. Господин Стафецки, има прашање, ако може, значи на кој начин би ги зголемила идната влада на Груевски доколку ги добијат изборите на 5 јуни, значи на кој начин планирате да ги зголемите пензиите на пензионерите? Пензиите ќе ги зголемиме на ист начин како што и веќе ги зголемивме. И тоа ни дава нас право да ветиме, бидејќи веќе го направивме тоа. За разлика од СДСМ, кој што кога имаше можност да ја води државата во периодот 2003-2006, им ги намали пензиите на пензионерите за 8%, им ги закина оние 8%. Ние зголемивме пензии за 35% во просек, за најниските пензии 40%. И ветуваме дека во следните 4 години ќе ги зголемиме пензиите од прилика за 30% вкупно, она редовно зголемување од 5-6% и 24% дополнително зголемување на пензиите. Се разбира, тие средства ќе бидат обезбедени во буџетот, значи ние ќе си лоцираме средства во буџетот секоја година за да се реализира ова зголемување на пензиите. Сметаме дека стандардот на пензионерите е таков да тие на нив им е потребно тоа и дека е потребно да се обезбедат средства за да може да се зголеми реалната вредност на пензиите. Благодарам. Господин Старов, да. Во своите изборни програми ВМРО, ДПМН и СДСМ нудат промени во даночната политика, укинување на некои данъци, намалување на данъци. Кажете ни, која е разликата меѓу даночните политики што ги нудат во своите програми меѓу ВМРО и СДСМ? Значи, разликата во даночните... Прво би рекол, има разлика меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ во тоа дека ВМРО, ДПМН има програма, а СДСМ има едно книжулче на скрипта која што не е довршена и во која што тие немаат нити конкретни бројки, нити конкретни рокови, нити надлежни институции. Кај нас е се прецизно. Се знае кога ќе се започне проектот, кога ќе се заврши проектот, колку чини проектот и кој е одговорен за негова реализација. Кога станува збор за даночната политика, најлошиот дел од економскиот модел и од она што го предлага СДСМ е токму нивната даночна политика во која што предвидуваат и предлагаат зголемување на даноците во Република Македонија преку воведување на прогресивен данок. Не е прецизно напишано за жал во нивната програма колку ќе биде тоа зголемување, иако е јасно дека ќе има зголемување на даноците со СДСМ. Од прилика велат дека меѓу 10 и 40% се движат даноците во Европа и тие ќе се движат во тие рамки, што значи предвидуваат зголемување на даноците доколку народот, граѓаните, бизнисмените ни дадат шанси. Тоа не е добра политика, тоа е лоша политика. Зголемување на даноци е лошо за бизнисот, зголемување на даноци ќе значи загуба на работни места, ниски инвестиции и низок економски раст. Затоа ВМРО, ДПМН оди во обратна насока. Нашата даночна политика е најниски даноци во Европа,
задржување на стапката од 10% за персоналниот данок, 0% за нераспределената добивка, 0% го намалуваме данокот за микрофирмите што имаат годишен приход до 3 милиони, оние кои имаат почетни дејности, флексибилен данокот за фирмите што се меѓу 3 и 6 милиони годишен приход, намалување на ДДВ од 18 на 5% за туризмот, намалување на ДДВ за суровото масло, значи еден сериозен даночен пакет во кој што би ги додал и царините, каде што за преку 300 производи, репроматеријали и суровини предвидуваме намалување. Така да треба да се погледне разликата, бизнисмените знаат добро да направат разлика што е добра даночна политика, како што предлага ВМРО ДПМН со ниски даноци, едноставни даноци, предвидливи даноци и што ќе им донесе за бизнисот и за граѓаните ако дадат доверба на СДСМ кој што предвидува прогресивни даноци со големени стапки и дополнително оптоварување за нив.